Станариот зграда на улица Илинденска во Гостивар десеттина години се влечат низ институционалните лавиринти, обидувајќи се да го откупат дворното место. Откако во 2009 година беше донесен законот, тие не можат да си го остварат правото поради заплеткани процедури. Откако дворот не ни бил внесен во урбанистичкиот план, станарите платиле да се направи геодетски елаборат. Комплетната документација за приватизација ја поднеле, но предметот го спорува правно лице кое нема собственост во зградата, а има корисничко право. По закон требаше пред 3-4 години да се врат, или повеќе години да се вратат тие, да се избришат корисничките права, дека не постои. Во нашиот катастар тоа не го прават. Од не знаеме кои причини, и поради тоа стигна спорот до Управен суд, второстепена, ни го враќаат предметот без некое солидно образложение. Според станарите, решенијата кои ги добиваат немаат логични образложенија, па бараат надлежните да најдат начин за да можат да го откупат дворното место, бидејќи низ годините се соочуваат со секојдневни проблеми, како узурпација на просторот, блокирање со паркирани возила и слично. Во тоа само е пишано нешто како на фотокопир, да имаат готово напишани некои членови, и повторно е вратено на првостепена. И просто речено не шетаат. А веќе толку години да не може да се реши овој спор, не ни е познато на кој друг начин може, освен да се обратиме до вас, медиумите. Од Оделението за имотно-правни работи во Гостивар, кое ги води предметите за откуп на дворови, рекоа дека не можат да донесат решение за приватизација, се додека не биде избришано за останатото корисничко право од катастар.